Почна транспортот на гласачкиот изборен материјал за претседателските избори до сите 80 општински изборни комисии. Вкупно 1 814 000 гласачки ливчиња со имињата на седумтемината кандидати за претседателските избори беа спакувани во картонски кутии со заштитен печат. Почетокот на транспортот од печатницата „Киро Дандаров“ во Битола до општинските изборни комисии го обезбедуваа полициски единици. Предавање на избирачкиот материјал од општинските изборни единици на избирачките одбори, што е сериозно дејствие, што предизвикува голема одговорност. Знаеме дека во минатото сме имале проблеми со такви работи, се надевам дека сега сѐ ќе побиде во ред и нема да има потреба од одговорност. Гласачките ливчиња се печателе десетина дена под мониторинг на ДИК и ОПСЕ. На самото ливче има околу 20 заштитни знаци кои се претходно договорени по тендерска документација со Државната изборна комисија. Истите се печатени на машина со висок квалитет. Во текот на утрешниот ден ќе се изврши и дистрибуција на уредите за биометриска идентификација. ДИК е подготвена за изборите во среда. Претходно, како што објавија од ДИК, двојните избори ќе ја чинат државата околу 17 милиони евра, но точната сума ќе се знае по завршувањето на изборниот процес.